Фудбалерите Петар Јаневски, Владимир Жоглев и Христијан Митревски од почетокот на оваа недела се новите имиња што ќе бидат дел од тимот на Осогово. Со тоа, раководството на Кочанскиот фудбалски клуб започна да ги реализира дел од најавените задачи во зимскиот преоден рок во првенството на Втората лига за засилување на екипата. Според информацијата од управата на клубот, веќе се потпишани договорите за настап на тројцата новајлии, а останува намерата да се задржат и досегашните стандардни првотимци. Од Кочанскиот второлигаш информираат дека Јаневски е 22-годишен голман кој доаѓа од екипата на Брегалница од Штип. 3 години настапувал за Еуромилк ГЛ, а потекнува од школата на Вардар. Тој е и поранешен младински репрезентативец. Жоглев е 19-годишен напаѓач кој доаѓа од Победа Валандово, а претходно настапувал за Маџари Солидарност. Третиот играч, Митревски, е 20-годишен фудбалер од одбраната, кој, како и Жоглев, доаѓа од Победа Валандово. Низ кариерата настапувал за Металург, Тетекс и Локомотива. Управата и стручниот штаб на Осогово додаваат дека до крајот на оваа седмица ќе бидат промовирани уште неколку нови имиња. Првата прозивка и почетокот на подготовките на екипата се најавени за в сабота, а во наредните денови се очекува да се одиграат и планираните пријателски контролни натпревари.